Ентеротоксемија е болест кај преживарите, без разлика дали се работи за ситна или крупна стока. Кој е предизвикувачот на болеста и со што се манифестира? За Телевизија Стар елаборира ветеринарот доктор Даниела Стојанова. Предизвикувана од клостридии. Значи, повеќе типови на клостридии. Главната работа е што кај животните се јавуваат, кај овците и козите најчесто абортуси и кај малите јагненца се јавуваат проливи. Советот од ветеринарите до сопствениците на ситна или крупна стока, а кога е во прашање присутноста на ентеротоксемијата, секогаш е неопходен. Со обзир на тоа дека е влезена во програма, секој одгледувач е должен законски да изврши оваа вакцинација. Ние ја спроведуваме, значи, на јагнињата во пролет, а на останатите стада, значи, во септември, октомври, овој период. Совет е, значи, у сега да се спремат и да бидат подготвени за спроведувањето на вакцинацијата.